Затоа што сметам дека во конкретниот случај, сето она што е изведено како доказ, нема доволно аргументи и факти дека ова навистина претставува дејствие на тероризам. Затоа што неспорно е дека интервенираше полицијата, интервенираше исто така неспорно врз основа на наредба. А самото тоа, доказ, јасен, прецизен, кој и започна прв со интервенцијата, не се изведе во текот на постапката. Доколку е пружање на отпор на полициска интервенција, тоа е сосема друга правна квалификација. Фактот на починати полицајци, односно припадници на безбедносните сили, во таа акција е правна квалификација убиство, член 123, став 2, точка 5, каде што истата казна е предвидена. И таму нема што да се докажува. Има наредба, има интервенција, има отпор кој што не го спорат голем дел од самите обвинети и има починати полицајци. Кој дел е тоа? И се, убиство од член 123, став 2, мислам, точка 5 или 7, не ме држете за збор, навистина, без законот.